Надворешната канцеларија за криминалистички работи од Кочани поднесе кривична пријава против 50-годишниот БП, 46-годишниот ТЕ и 48-годишниот АК, сите од Кочани, за сторено кривично дело фалсификување исправа. Пред две години, на 27 април, трето пријавениот од фирма во Благоевград, соседна Бугарија, купил патничко возило Volkswagen Golf, за кое откако го внел во Македонија дознал дека истото не ги исполнува еко стандардите и условите за регистрација. По ова, тој остварил контакт со прво пријавениот, од кого добил ветување дека ќе му обезбеди потребна документација за легализација на возилото. За таа цел прво пријавениот и второ пријавениот, кој има статус на повратник и поседува уверение издадено од Одсекот за управни работи Штип Кочани, изготвиле невистинит договор за купопродажба на возилото помеѓу сопственик од италијанска сообраќајна дозвола како продавач и второ пријавениот како купувач. Ваквиот договор прво пријавениот го употребил како вистински во постапка пред Министерството за економија, Биро за метрологија Скопје за издавање потврда за отворање постапка за идентификација. Добиената потврда подоцна ја употребил во постапката за идентификација на возилото пред техничката служба, пошто му била издадена и согласност за регистрација. По добивањето на дозволата за регистрирање, прво пријавениот истата ја доставил на трето пријавениот, кој заедно со документацијата што ја добил при купување на возилото во Бугарија и останатата потребна документација, ја приложил во управните служби во Кочани. Потоа возилото било регистрирано на негово име. Сепак, случајот е откриен и по поднесената кривична пријава, трите лица се соочуваат со соодветна судска постапка.